Депонија од Градежен Шут се создава на спортскиот центар во Тетово. Веќе извесен период камиони истовараат песок, камења, уништен асфалт, бекатон плочи и друг вид на шут, што се гледа и од снимката која стигна до редакцијата на Алфа. Бесрамното уништување на центарот се случува среде бел ден. Спортскиот центар во Тетово, кој во минатото важеше за место кое го користеа бројни тетовци за забава и рекреација, веќе подолго време се наоѓа во ужасна состојба. Освен што веќе долго време ова парче зелена површина стои неуредено и обраснато со трева, сега станува и депонија. Но немајќи каде, овде и покрај купиштата шут се уште играат деца. Тетовци се гневни што градот се повеќе се уништува. Градежен шут треба да има соодветно место за складирање и не спортски, мислим, не е место за тоа, тоа е место собиралиште за млади, за забава и така натаму. Најпрво треба тоа да го решимо. Видиш, многу проблеми се јави. Еве, ја имам сна, која два пута бебето не е исправно, све од тој шутот, од тоа загадувањето што беше. А, дома се истурила на спортски, се истури, сите деца се туе. Не треба да се истура. Штуриот одговор на локалните власти е дека ова било резултат на ниската свест на поедини граѓани и покрај тоа што се работи за огромна количина на шут која организирано се носи со камиони. Нивните инспектори пак наводно биле подготвени да реагираат, но не одговорија зошто досега не превзеле ништо.